Dečki, dobro da je to moj drugi video. Vidite što je ovo. Inače, mnogo dobra slika napred momentalno. Nemo da nam upartali. Kada go gledam, stopate pogleda, vi go gledate malce njegove, bilike znate. A evo kolata, ovo je moj prvo video na ovoj moj YouTube kanal. Teodor vlog. Така да ќе снимам деновиве на Охрид, на Охрид, во Охрид, еве се моментално идаме и ова е иначе влог и најава. Ама, еве, шо збарам, брат? На почеток не ли има најава, па, еве, кажем иначе. Така да, да, еве се ќе тргаме. Па, ќе ви снимам се, ама, се гледаме кога ќе тргаме. Дечки, еве сме сите тука в колата, ова е брат ми Стефан. Влог, видите и она снима и аз снимам. Иначе еве сега сме около, како сте можете, чекаме и ќе тргаме. Сега ќе ви сега кога ќе почнеме да возиме. Дечки, дојдохме на едно место, наврво. Видете колко е хубаво. Иначе еве сме, скоро сме до пола пат. И така, еве, се имаме тука. Лаганца, нема ги черте. Геге, ја го Стефан. И тоа е добро. Дечки, видите како посвари колко добро. Мор. Прво. Лилуи. Прво. Дечки, сега сум во манастирот Свети Пигарски. Јас сум тука за брат ми онки од девете. И така, јас седам тука. И така, сега още ме малце ке търгаме, продължуваме пак пътот. Нищо малце не го трябва да станаме, па не знам шо да ядеме вайда. Па ке продължим пак пътот. И така, и сега ме ще кажа благано, най-обрът мана стрелуя. И не го пак галат. Що нещо научих да зборува. И така, прицепена и кирена. Ета. Да се субскрайбам да сите на канал Кириена, Кириена, долна црта, Кики. Нече Кириена, долна црта, како пише канал Севч? Кириена, долна црта, Кики. Нече Кириена, долна црта, Кики, сите да се субскрайбамте. И така, ја го можам ке оставам линк во дескрипција. Така да одите сите да се субскрайбамте на канал. Ја напробува да ја снима са тамо некои видеа. И така, е, лагано со Стефче. Па се гледам иначе погледов, дечки, парта. Как, как, как? Видите го? Душичка. Как, как? Как, как? Видите го как поле, брат? Имамо канджи. Што ядеш, брат? Тия влога, влога. Влога, влога, секо го, че не ги път не знаме. А иначе, вечер избачуваме видео, што сме правили на плажа, што... Или, ја го снимаме и утре, за да биде по-долг. Ти глуп си? Не е глупи, упс. Упс, ай, бегаме, ай, бегаме, ай, бегаме. Видите какво ствари, брат. Будница. Будница, брат. А гай да друго стоя. Още еден папагал. Ти глупи? Не е глуп. Не, другият е глуп. И така, дечко, сега вам ще има нещо интересно. Шо? Дечки, видите на мачове, што прави масло? Кај ще би ти? Ева се излагуваме и пока. Дечки, стигнахме апартманство, како што може да видите. Сега се пием тука. И јас сум по мајце, сега само што дојавме пред 5 минути и да се разкомотам малце, да лежам, спијам и ќе одиме после, нели да се шетам. Така да служаме некој најинтересно, иначе сега што дрејаме опред ман. Чеја го влез да врта, крадзо грунтур, веце, не, како персона, тушкабина, јас, здраво, кијански дрес. Тинтерминтери, паптики, све. Имаме и тука и телевизор, бе, братичич. Тука се сестра ми. Ева, влог.
како секогаш не одискам, и тука ваму, таму, тука масла, тука пакет. И така. Јас се извинувам вака ми молите што звучно се пригануваат, ама нешто не ме тусна да шупрам, не беше тусна. Така се тука седим и ја шупрам. Кажу ми да гледа, пишувам интернет. И така што ќе правим друго. Пием сокови. И джи-джи. Седиме со сестра ми, ова не сме да се гля, и ова сте така не ме се гля. Така да, стигнавме, јас се пресобрукам на любив мајци, јас сум сега муца во Мутрис, така да, и така да сме. После, после ми не зашитаме во... Сега зашитаме, а може да дојме на плажа, така ги влогаме на плажа. Кога сад? Прво да видим кога сад. 12. Ти? Ага. Да. 12 и... Колко? 12 и 14. Буквално 12 и 14. Да, по-малко, по-малко. А не беше от камера. 12 и 14. Сега ќе видим нещо на сантаже. Мой влог ќе биде споен со утрешниот влог. Sorry, денеска сме недел, утре бидем неделник. Така да, јас се извинувам вака со маци, тук за му ги гледате, тук за му ги гледате, не се ги гледам, ама овака не. От сега готово. Братичич, спонзора, спонзорирате, твик, спонзорирате. Свите! Всички сега јадеме. Затоа ќе треба маца да ви стопираме дева, јад много ви се извинувам. Така да, то. От после ќе одаме да се шетаме, а може да се бањаме, а не може, него сигурно да се бањаме, да видите само какво е. Надвор, братичич, видите. Како изграда. Не како некој изграда е. Тек ден на сестра ми, че. Така да, јас сега ќе одам. Сега. И, значи, јас сега ќе прекинам да јадеме тука кај нас дома. Мога, не мислам. Зато што имаме и летниковец, не знам дали би го покажу. Ете го, таму, тој е летниковец. Една го. И има многу јаки колет, нема врска, не сме доведен тука за колет да сликам и да се задам. Така да. Сега ќе го прекинам, па после се гледаме кој има на плажа, да ви снимам от таму. Дечки, дечки ќе видите јако, како е моја за моја. Сега ќе видите јако ќе сликам. Реши га, бре, реши га, реши га, шалам. Сега тука ќе, нема да го дадам влогот, него ќе има и утре влог. Така да, јоб за ви по-долг, за може да гледате вие. Да, дори 6 дена. Да, буквално 6 дена, ама не врска. И сега ја тука малце ќе се прекинам, за да да јадам, па продолжувам со влогот. Шо! Дечки, сега ќе ви влогам како идам на Катавинца. Јас сум свежен апартамент. Јаѓе таму деца скокат на тремполин. А иначе, ќе ви идам на апартаменца, треба да купам вода. Не мрска, ме гледат луѓева се мислят, шо му е на овој нормалният. Ама знаеш шо? Ме... Се шалам, се шалам, да се шалам, много се шалам, да се шалам. И чаја си ви кажа, ей овој, много ми е гали, искрено ви кажа, шо ми вика. Бидеќи много ми е гали, иначе трогава ми лета и идам да купам вода от 5 литра. И после треба да не сме портман лидера. Јас сакам малце до луѓе да се прошетам. Се прошетам денеска дојдов кре. Ало! И сега не се знае дали ќе одиме на плажа. А може и да не одиме, може и да одиме, може и да не одиме, може и да одиме. Утре дефинитивно ќе одиме, не утре сигурно ќе одиме, здрави Боже. Ама утре ќе ви снимам у истиот влог, бидејќи е многу краток. И сакам да испадне по-долг влог. И така иде, чил, чил гледате, смирено, Охрид, партали лето. Сега сме 30 јули, моментално, кога снимам ова, сме 30 јули, може би кога гледате да е 32. Ами знаете како, иде daily upload, као не баш daily upload, него, ја денеска снимам видео и утре, дутре вечер, јутре вечер го завршувам видеото и утре го аплоудам на јутуб. Го едитирам нели све и го ставам на јутуб. Го ставам на јутуб, тоа биде по... Чекай, бе, кај се? Заборев, кај се, бе? Кај беше тоа, бе? Тука ли, леле, види, сизу.
А, не, я викам. А, и то я викам, а... Па, затова, така да очекувате, а, да има влог. Братко, го гледате ки има, така да шо. Зад иде някак колечо, бе. Това има така. Това не сте спец. Сега и вие ки го видите. Ти го сега, мене не връзка. А, иначе... Шкоди. А, як се ти шкоди. А, иначе, што сега да ви кажам, тоа. Значи, тоа. Я и утре късния, утре вечер го плутам. Значи, вие здраве ки го гледате за утре. А я, ако ги ми заплувам на видеото, я пак снимам още едно, нели? Всеко ден дечка ви снимам и си... И како? Како ли? Все, што ви снимам, ви репостам, така да се гледате. Ес му проданца и гъга. Каква? Идеме на каса. Идеме на каса, дечко. Чакай, извини, да имам само што нещо. Ай, како наш фанал, не? Само водата? Да. Ого. Ладно, вам чао. Кое най-га? Що си имам? Ще стоим тук водата. И да забравим, логично. Що правим бе? Стоим водата. Опа. Дечки, много тежко. Као, я ги тържам и ги влогам. Ебот. Ай, со лева. А левата ми е баш шин. Не, не ми е шината, не. Ефу, така, ай. Айде, ризикуваме. Све за влог. Све за влог. Айде. Айде, айде. Ева сме. Сега се връчам. Купих ова. Сега ке свъртам камерата. Сега може да ми гледате на мене. Иначе шо влог е доста. Еве, тука. Леле, врата съм забравила, много съм памет. А, мора да го събраме, гледа къде съм. Съм дали се забравила, да се гледа на камера. Човек, много ме боли. Мора да се забравя. Плиз. Сега влагам дома, мора да излезам. Чо? Не бе чо да влезам. Влего. Дички, еве съм ние малце сам. Много виковеца, си седам да чилам. Лаканичко. Си седам тук. Нема ще я правам внатре. И само да си излегам на двор. Пак да познам и косара. Иначе, що сега да ви кажам, що сега ако го гледам влогу, що съм снимал, само викам дички. Дички сега. Иначе на мен имам деца с GT 63. И много ми се свига тая кола. Там е една от най-милените коли. Що не знам дали знаят, ама я сликам коли. Мислам, уважавам да сликам коли. Ама, види, до сите газди ви кажам най-отворено. Дека брат не ги качвам нигде, него само ми интересна. Знаеш, сакам да зачувам колата, да се подсетам и ова кога бев в Укрит, видя колата, така там ми е омилена кола. Mercedes GT 63 и BMW M8 ми се... Да, и BMW M8 ми се най-омилен, така най-омилен. И RS7, Audi RS7. Тие ми се най-омилени коли. И така, ако ти едно най-едам, барем, мора да сликам. Така да... Иначе сега си правам... Вакам обицова, забити и това съм. Това е лаганица. Не може тук да ви го покажам, иначе.
А преска газдата го отключи и забори да го прашам дали може да сликам колата. Не знае ли колко сме стари глуп? Не ме би орд. А тако сликаме да се шитаме, може да имаме пак на плаж, не пак, него да имаме на плажа. Не знам. Слаши и тук има така за подпиране. Не, за подпиране не. Така, дечки, и на колата, аз си играем колата. Тук само една комба се паркирала, не може баш да ги снимам колата. Ама дете 6-3 приеска, отидаме за шедаме и газата отключи колата и забравя да го прашам. И забравя да го прашам, и виждате, знаете, така не го мисля, си после видя дека гете 6-3 и ми се плаче се. Слушам, ти видим пак да газата от мен тук до нас, така да не трябва да течем, за да го сликам. Не, ти видим. Не, Марска, що сега да ви кажем? Тоа е дека влогов ќе се продолжи и утре, а неверојатно кога гледате мен ми е за 2 дена ќе скочи, значи за утре. Значи влогов ќе излезе на 2, не, чека малце. Значи ја ќе снимам и утре. Значи утре веќе ќе шетаме све. И ја завршувам одјавувам влог, тоа е влог 1, ова е влог 1 и утре, ама и уште влог. Ова е влог 1 и овој влог ќе има и утре, за да не биде много. Значи, дички, овој влог, не знам зашто сега ми се изгас, не имам врска. Овој влог ќе трае утре, значи утре ќе снимам до вечер, утре вечер ќе го одјавам. И утре вечер ќе го одјавам и ќе го оставам на YouTube. Така да денеска сме 30 на... Први би требало да... 31 ќе оставам да се симнува, да се плауда. И кога се плауда, нели, валя, до утре ќе се наполни. И ја легнам да спијам, нели, телефонот да понеќе. И после пак от Савалја ви снимам, све ви снимам, цело време ви снимам. И како искачам, може некош да снимам, а влогот да го избацам, и ја кога би там дула. Нема врска. Тоа е, ти чилам на тераса. Сега размислям, шо да правам? Да, не сликам колата ми, не изгледа, не сум го вършал газ. Слам властник, колега. Иначе, ако се прешувате зашто съм с дрес, бидейки, с дресом по-лагано ми е, по-вака, може да си правя, некои ми тесна вака майца, не може баш. Я сакам да ми се по-така, да ми се голем, ми ово не ми баш големо. И така, ако не се посрамотвам от то, що изгубихме от Украина, ги водевме 2-0, изгубихме 3-2 и мачка дове, майки. Пички дове мачка. What the fuck? Ще бе ми избрат си, ще бе ми да някакъв куто. Не, лата, що сбърам? Така, гледавте приеска како отирав до продавница, купив ова и цел време ви викам дечки, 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 дечки. И така, сега си седам лагано. Колата само сакам да ви покажам, има едно луди до низе. Јас сум многу фан, а порано не бе фан на кола, искрено да ви кажам. Кога сум вишел некој јага, као, окей, барце, као ламбо, пример. Не сум многу хайпан. Ама сега нешто почнем да се, не да се рапам, не можам да се фалам дека се разберам у коли. Ама па единствено сакам коли, брат. Ги сакам, би сакал да работам у некој салон на коли, пример. BMW или... У BMW имам идено еднаш у BMW Македонија, тоа, како сега, салон. За да ги видам колите како се, што се. И така, иначе би сакал, сакам коли, единствено сакам коли. И така, дечки, јас си сијам лаганичко. Лаганичко. Има едно комбе паркирано тука и не можам да ви покажам колата. А GT63 е преска, ви в GT63. Дечки, ја барам таа кола, знаете от кога сека таблици. Значи, ја таа кола ми е Dream Car, брат. Таа ми е на прво место, не, на прво место ми е BMW M8-ца, па на второ ми е Mercedes GT63 AMG и Audi RS7-ца. Тие ми се најомилени три коли. Значи, ама најмне го си ја сегам. А преска која идев на кај, која стигнав Струга, Идем и помена им осмица, не заборев да сликам и се знае колко се нервирам. Ама битно базинаев, мојата иста така дримкар. Mercedes GT63 AMG. Тие ми се најмилени коли бидејки. И еднаш имам видено M5, BMW M5 2018 година. Та беше
Ну како? Не, бе, шо, 2020 година, едвам се збунив. И така. И пиш, лайкувате го видеото, ова е парт 1 Охрид, ќе има повеќе партови. Не повеќе, него па се денеска, бидејќи беше краток малце влогот, ќе снимам и утре, цел ден. Не цел ден, него знаете, и утре ќе снимам, за да биде така долгичок. Ќе снимам и утре, за да биде така подолгичок. Тоа сега да ви кажу. Дека ќе снимам утре, а за задутре што ќе снимам, ќе видам. Ама може и утре да не снимам. Ќе видам. Смирете се. Не, викам, у истиот влог може... Не, знаете што? Ќе прекинеме. Ја така мислам. Дека овој влог, па мислам дека е долг, брат. А ви снимам како тргаме, како све стигнавме, рум турби направив. Све, сега ќе ви снимам уште на вечер. И да, јас се извинувам на сите, ама влогот ќе трае, значи, до денеска само. А утре ќе има нов влог. Мислам, утре ќе снимам, за утре, да. Значи да, јас се извинувам на се што кажав, така да утре ќе снимам нов влог, а не уистиот влог, нов влог, ако ме разбирате. Така да овој вечер ќе го прекинам влог, готово. И ќе го едитам и ќе оставам на YouTube и ќе се аплоуда и ќе оставам телефонот на пуњач. Пунам, утре снимам цел ден. Па го едитам, па го ставам утре вечер. Па заутре, па ого, дечки, многу работа. А може за последниот ден, здраве. И дома да бидам, па го ставам, буквално. Нема врска. Така да... А може да не има секој ден баш видеокаос. Баш секој ден. Ама дефинитивно ќе има. А иначе чекувате daily upload после Охрид. Така да... Па и сак има daily upload. Ама чекувате се така и после Оградов да има daily upload. Така да е. А сега ви покажам како баш се ова. Како си сега тука да видите. Значи имаме го телефонот, нашу една бакла на папиляра. Не знам како викате вие. Една колона. Ако можете да видите. Не можете, дечки. Ето, до не изиме едно уди. Или шо е тоа? И таа колата, не можам да ви ја покажам. Бидејќи на тоа паркиране шо викам едно као комбека, не врска. И така, значи јо влог, вечер, ден, тенеска, вечер ќе зачам. Бидејќи многу ќе биде предолг влог. Или, не знам, дечки, ќе видам. Ако сум гостил, значи ќе видам, ќе видам клиповите. Ако сум гостил, догледайте го за крај. Ако ви давам најава, джи-джи. Па така. Тука си сеам лака, а она ако не е ересил. Друже, јесте, брате. Пато она јесте ерсил. Брате, од туце. Од шо спорам е на српски шуми? Ја гледате? Она е GT63. Иначе да знаете. Добра, значи ако гледате, ако ви можете, значи да. А иначе ова трае до вечер, ама вечер ќе видам и ако ви давам најава, значи готово, крај. А Срека, не знаете што не зима? Трипот. Уште не сме отишли на плажа, а утре кога ми поран на плажа, денеска размислуваме дали ќе идеме. Мајка ми и татко ми одмарат. Не, цел пат они, мислам, татко ми возише цел пат и мама, знаете, тука се еше на цело време, а ние знаете, деца ке заспиш у кола, одмараш, и така. А јас, што многу сум ја далеко Охрид, тоа ми е проблем, малце ми е кикс, мислагете. Добро ми е проблем, тоа е. Многу е долг патот, ама ја не возам, вози татко ми, така да... Може, ја ќе ви викате, шо ти па тебе, Галје, ти не возиш. Епа, да брат, ја не возам, ама вози татко ми. И зато татко ми одмара, иначе... Добро, нема врска.
Иначе сега не знам, ќе ви кажам дали ќе одиме на плаж или не. И битно наму пуцат колите, после ќе ги сликам, ќе ги видиме. И тоа е лички. Е, ова е помошното кревече. Летниковето, видите какво убаво бе, братичич. Не ли убаво, тука се прожиталишта, вътре спият. Избегов надвор, не дека умели ми кажа, малце да ме фати чиз воздух, охридски вайб. И много ми се свига тука, што не е како, што по-интересно, дички, град е, what the fuck. Охрид е по-интересен, брат, от яка што живеем, от Орешен и така, да, што сакат. Охрид си е град, а не живеем у сил, така да, това. Влезем внатре да ги вземам влечките. Влечки да ги вземам. А знаете шо ми плавно тук вака да прерипам? О, гледай колко ги прерипам. Нема шанс да прерипам. Не е колко юдеме после. Само за да ги снимам в коли тема. За влог е сутъп. Чил. А знаете шо почва да ми се пие вода? Вода имам прежде, а пак не ми се влага. Да. Не знам само какво. Ми се пие вода, дички. Я море вас тука да оставам. Вие не се плащате. Дички, вие не се плащате. Я дойдем за... Пак. Да гледате, бъка и вие колко дойдем. Чекай да видим какво се гледа. Какво се гледа. Не бе врата му, вака. Тамон, стойте му. Еботе, пило! Брат. Тамон, стой. Леля, ако ми падне телефона, фейко. Гледайте шо спим. Братичич. Това е. Бием вода, дички. Ужедно. Пробвам да скунтам кой игра. На това. Брат, е оно е реси, да не може да се. Обичам настъпва от Девито, да, кажа. Не и ти, бате! Бате, не и ти! Бате! Не се шува. Уйди, нато не ми пи лимон флавър. Лимон флавър. Кисела вода било леля. Ами гай. Гледи на мой Мерцедес. Гледайте, чил. Иначе, що ми са вакви нуците, знаят. Комерци врият и тука ми спокаса. И о, видвена. Епот. Fun fact, преди иска да ви кажем story time, колко за малце ке паднев. Колко ми се слуша. Не ли цело време возиме? Воз. И ние веќе на... Не ли да станаме веќе тук сместав? Ние загубаме от кула и мене нозеве ми се пресекува. Я мислам дека не ги усетев. Не... Аз извинам. Я мислам дека не ги усетев нозе. Кога не е нозе, я е бот. Не може да ги движа.
Но требаше на 10-20 минути и зато има еден мал период, едно 20 минути, да ми се обиште едно и легна в малцо кревет. Дечки не можу да ги движам, значи факта ги паднах. И така. Я друго, тоа ќе кажам. Значи, ќе видам вечер, ако можам, ќе снимам утре. Не, ако можам, не утре и ќе снимам, ама ќе видам дали ќе спојам исти влог да бидат. Но ќе ќе видиме бе брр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 рrr Дечки, ви запие вода. Патем, малце съм fucked up. Знаете, цело време да пътувате и глава ме боли и не знам дали ке удам въобще на плажа. Сусим го да е 4-5 сата, сори е... Идам. What the fuck? Не, разгам. Чил влог. Чил. Братана версия. Не можем да се хлапам. Не. Не. Упс, видите шо напред? Не се дигай. Знаете шо ми е глупо? Ще имам сок, ама сокот у шише, ама знаете големо. И аз се трябва да взем чаша и да ставам и си изнервира, вземам фрижидер. И сокът ми беше фрижидер, ама ова ми беше най-лесно и ова си. За некои хейта, ама не е хейта. Че има хейта? Така да, така реков, ќе видам ако сум решил да избъцам. Мислам да го спувам с утре. Да, ќе видим. Ја се измирам от киселата вода. Ја се ти норма. Снимам за Ютуб! Ай, нека ми изключи него, нека ме изшамара. И замисля какво би било яко. Ке дуем шамар, има па вюс, му? Се шаламе. И тока, дечки. Чилони. Ова сакам да ви кажем. За вечер, не знам дали да го спуем. Сакам да го спуем сутра, па нема да гледате влог, зато што ова е прв. А сакам овој да го... Ај, може вака да се договорим. Овој вечер нека заврши, а утре и заутре ќе бидам спуен, за да ви скочи пре... Не, факто. Значи, овој влог најверојатно ќе... Не знам, ќе се договорим и ќе видиме како, што ќе биде до вечер, ќе видам колко испаднало, ќе презме до математика, ако е повеќе од... Ако е 40 или 1 сат, нешо, а еден сад никош валја неам влог. Ако е толку пример, ќе пресметам, ама тоа... Вика, много ги едно гледа. Добре, да не почна да върна. На връзка. Но това ви кажа, значи ке видим. Ако е еден... Значи тоа вечер ке видам и ке ви кажам, значи вечер ке ви кажам дали ке има утре и дали ке успоем усвари с утре. Ама не вероятно, ама... Шо с бфм? Ако го успоем с утре... Пърто шо капе? Ма не вермен. Ако успоем сутра ке нема влог два дена, шо е лошо. Ама не ворска, значи ке ви кажем вечер. Ако, значи ја ке направам, дечки сега ке остопирам влогов, не дека има некој, него само да пресметам колко е до сега. И ке ви кажам све, да видам, да пресметам, да видам,
пак е размисло ми и ќе ви кажам. Ви се јавам за 5 минути. Шо? Дечки, еве ме пак, влогов до сега трае 33 минути, така нешто, 36 минути, што значи до вечера што пуштувам колку 10 ќе ви влогам. И значи тоа ќе биде 40, што значи дека 40 минути, а ќе го ставам. Значи и ова ќе биде влог 1, влог 2 утре ќе го снимам, за утре ќе го избацам, за нели ви ја го ставам дечки да се аплоуда, па ако се аплоуд на еден ден, добро. И така, значи тоа е многу минути, влогот многу трае, знам. После ќе биде барем нешто поинтересно у влогов, утре ќе биде најинтересен, денеска нели се. Мудра ќе ви се снимам плажа, мажа, ако денес не идеме. Дечки, чекате нас. Не знам зашто ми прекина. Немам врска. Значи дека ќе го прекинам. Ќе ви излезе утре, ќе гледате вие. Ајде утре ќе снимам. Тоа е тоа, секој ден ќе ви снимам и као стигам да избачам. Не као стигам, него не ли снимам до вечер. Па ви ставам како си ка тоа. Влог трае, валидно, нешто најмногу 1 сат од 6 минути. Ама брат, и на си ми видеата толку му трае, така да, ако можете си ми да го гледате, можете ми да ме гледате. Така е, така е. Ја ке се трудам се да не го тупам, ама знам дека ова сите ќе оскипате. И тоа е тоа, дечки. Нема денеска бани, валидно, не знам, до после, ако отидеме. И така, дечки, ја мора сега да ги изгаснам, зашто стварно ќе испадне многу долго видео. И многу знам дека го тупам, не многу, него многу повеќе. Така да се гледаме во нешто поинтересно, ако излезе сега додека сум тука. Чо? Дечки, тука сме со Стефчето, Бродичич. Е, на слика. А дечки, тука сме со Стефан, иначе сега чуваме на плажа. Да. И ќе влогам како ќе пиваме. Ама нема многу, зашто ми е страв да не ми падне телефонот во вода, а не е вода отгоре. И ќе биде јако. Така да се гледаме плажата, дучка. Дечки, кратка најава, само што дојдеме на плажа, не само што дојдеме, него дојдеме дамна. Се бањаме, заборев да ви снимам. Сега ќе седнеме тука малце, ќе чиламе, па после пак ќе влезам и ќе ви снимам. Джи-джи! Многу интересно на плажа, кратка најава иначе ово беше. Видете колко е убаво, бе, братичич. Видете, сега ќе видите. Видете ја, дуечки, плажата, какво е, бе, брат. Чекам иначе за ти сонце, така да се ќе ви снимам све што е возможно да се снимам. Шо? Тоа за тоа сега ќе седнаме, ќе чуламе, нема ништо интересно. Да, сега ќе седнаме, ќе чуламе и ви се јавам нешто ќе има по-интересно. Чио, брат, чио. Се гледаме нешто ќе има по-интересно да ви се јавам. Дечки, сега се вратив само на плажа, гледате у дресусом. Сега ќе се бањам, па ќе јадам и се шета, бебе, братичич. Така ли, Стефче? Да. А иначе, што сакав да ви кажам, видов Тесла. И така, така да се гледаме. Еве сме, дечки, но, кратка најава, еве скачуваме, сега се шетаме. Дечки, Еве го, брат. Дечки, бе, молам. Дечки, не се нервирате. Ето тоа за да ви кажа дека ќе избаци нов влог и да не се нервирате. Да. Гумбава. Here we go. Ево, дечки, се шетаме. Тука. Word for starште. Иде го. Видите како е. Како е надејана.
A dvoje dečke želim šiza. Ine, tapa! Ine! Da. Ine, fajke da tri. Tapa, ti mi svetim. Dečki, ime se javno, nešto sada znajde, samo se šitam. Dečki, ime se šitam, svi tuga gledajte se novodjame, dečki. Utra, da počnemo ovom kornju. Od 4 i 8. Охрид колин. Дечки, гужва. А, тио. А, дечки, сега моментално се сликав со змијата. Ке ви ставам бака тука негде слика, ке видите как, како сум испаднал. И ја сега се житаме. Так. Ево е, дечки, какво е Охрид. Много е убаво. Имате поздрав од Охрид. А иначе јас стигав со змијата и ти искачи на игра, ќе ја покажам сликата. И може и тоа да биде тамнел, така да вичемо, ајде, вичемо, вичемо. Охрид! Дечки, видете. Е-е. Сега си одиме на кетома, ово беше най-брутна ноќ. А јас се стигам со змија, иначе. Ама не ви го снимав тоа, кога се стигам, не го имам само слика. Не го имам само слика. Така да... Не треба него, ова е истата улица. Геге. Бај да ќе има као там, што ќе видим. Дечки, прибавте само што ви е в тън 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 Ерес Ческо! Много добра, исто така е сликав. У денешниот ден гледавме много јаки коли, што беше най-интересен ден, само сме прв ден в Охрид. Се шетаме одава. Така да сеја веќе идеме на ке дома. И ке го објавувам, ке го објавувам, ке го одјавувам, да го изетирам и... Here we go! Дечки, видите какви се најдовме на лебеди. Кај сте бе? Брат. Дарам суби. Е, смираме скоро. Не скоро, не уште мало се сме веќе. У апартманот! Јас! Дере, дечки, денес ми беше најбав ден, бикас... Ај... Шо сме? Затоа што јас многу спикав денес како ли. И да знаете дека ниједна не ме добивам на YouTube, буквално ниједна. А сега ќе ми кажа, е, со, зашто не објаваш, не ли се, не ли ти нешто ќе објавуваш? Е, па јас многу ви се извинувам, ама не, не смеам со страна на газдите на тие коли, бидеќи јас сите тие... Затоа што јас сите тие газди ги прашав, ти ми кажа да може. Але, отиде. Лео, отиде, Лео! Отиде! Лео, отиде, Лео! Брат, обявам се! Лео! Або, Лео, отиде! Се! Ево само еква сам ти пија бод, да би ме користила ко ти бод. На трети год ми ме нос, веда те бацим у транс, по трмју хода, а боса сада не пуштам га. Дечки, фала што гравте овој влог, друго ви забранеме да забравяте, ставате лайк, долго не дизлайк. И ние се гледаме во наредниот влог од Охрид. Чао!